За жал, денес попладне повторно се разгоре кракот, пожарот над село Подареш, планината Готен од Радовишка страна. Борба водиме со овој пожар можеби 15-тина дена и повеќе, и секој пат се случува истото. Тогаш кога сме сигурни дека е ставен под целосна контрола, тогаш кога сме сигурни дека е изгаснат, повторно се буди на некое место. Конкретно овде, позади мене, во борова шума, се разбуди на место каде што е многу тежок за гаснење, малку подолу има пат, шумски пат преку боровата шума, ќе се обидеме да го сопреме на патот. Другиот крак од оваа страна, успеавме да го сопреме со поддршка на Блек Хокот. Исклучително комплексен пожар за гаснење, шумски пожар. Гори на некои места неквалитетна, ниска и деградирана шума, но некаде, како што веќе реков, гори и борова квалитетна шума. Некаде, како што е просторот зад мене, бил само со трева, со грмушки, но за жал од другата страна влезе во борова шума. И покрај тоа што цело утро до пред малку овде действуваше полицискиот хеликоптер, и покрај тоа што овде се сите противпожарни капацитети од општината, екипи на Национални шуми, но и доста лица од местното население, до кои што упатувам голема благодарност затоа што се исклучително пожртвувани, бидејќи си го бранат пред се своето, ги бранат своите домови, своето село, своите ниви од пламените јазици, за кои постои опасност да ги проголтаат, но не сега. Јас сум сигурен, повеќе од сигурен дека овој пожар нема да го загрози селото. Прашање само колкава штета ќе нанесе на природата околу селото. Но сите ресурси се максимално вложени.